Имаш? Денеска се прогласени најдобрите полицајци пожарникар. Што би им порачале на Најпрвин, ова е традиционален избор на најдобар полицаец и најдобар пожарникар во градот. Мојата порака првин до граѓаните е да си го чуваме нашиот град, за да бидеме многу поодговорни, а да истите луѓе кои што работат во овие институции како професионалци имаат многу помалку работа. Не сакам да се повтори 2021 од аспект на пожарите кои што ги имавме, кои што беа незапомнети за овие простори, а секако на пожарникарите им посакувам што помалку работа, секогаш да бидат подготвени. Ние како општина ќе се потрудиме да работиме на повисоко ниво на опременост, како што тоа го правевме и до сега. По однос на полициската станица од општа надлежност и сите полицајци кои што посветено работат во градот, сакам да испратам порака да нивното ниво на професионалност биде ставено на максимум, а многу помалку да се занимаваат со споредни работи. Она што по мене е битно, Куманово треба да биде безбеден град и ние тежнееме кон тоа и секако во вакви прилики да се подаде вистинско признание на вистинските професионалци, да се почитува системот за напредување во кариера. И овие два примери денеска се само позитивен пример како треба да продолжиме да ги истакнуваме поединците кои што се имаат докажано во рамките на своите активности. Воедно сакам првично на нив, на нивните старешини и на сите припадници на овие две професионални институции да им посакам уште поуспешна 2022 година и да ја честитам Новата година и божичните празници на сите наши сограѓани. Благодарам.